Најубавото годишно време денес почна со пролетни температури до 23 степени. Во земјата времето е сончево. Во источниот регион ќе се задржи до недела сончево време. Ова жителите од регионот ги изведи надвор и ги раздвижи градовите. Топлото време е радост, тоа се уживува, и младо и старо. За шетање со деца, со внучиња. Временцево е супер, само за шетање. Не треба да се седи дома, дефинитивно. Па без работа сме, што ќе правиме? Те така си седиме на сонце убаво. Првиот пролетен ден ги донесе и странските туристи во Пијанецот. Ние сме од Бугарија, на разходка сме дошли така да гледаме. Сега сме и слободни днеска и така се събраваме. Определено е хубаво. По-хубаво не може да бъде, нито топло, нито студено. Добре, и за работа е добре, и за одмор. Идеално време. А дека времето е навистина убаво, потврда се и првите весници на пролетта. Ќе се расцветат дрвата, ќе се стопле. Ќе се качиме утре на Исаро горе. Ова за едни е причина за добро расположение и прошетка, за други повод за дружба. Супер за прошетка, за да излеземе да се дружиме и едноставно да излеземе од школата и за супер викенд. Може веќе да се облечуваме и на кратки. На трети им ги буди чувствата и асоцијација за љубов. Но пролетта асоцира и на цвеќиња, па во штипската градинка Астибо нив ги садеа дечињата како дел од екопроектите за Зелено знаме. Многу сме среќни дека денес садевме цвеќиња по повод Денот на пролетта. Секој ќе си го чува, ќе си го гледа своето цвеќе. По втор пат го добивме Зеленото знаме, така да овие проекти се дел од тоа и вклучително и оваа година ги реализираме и ќе продолжиме да ги реализираме и понатаму. Исто така ќе ја поддржиме и акцијата Македонија, држава на розите. Виница пролетта ја одбележа со оригами, направени од вештите рачиња на дечињата и нивните родители. Пролетта е време на будење и на природата и на чувствата, што само по себе е повод за убави асоцијации и очекувања.